Светското фудбалско првенство започнува на 11 јуни. Ги прашуваме граѓаните дали ќе го следат истото и за кого ќе навиваат. Дали ќе го следите Светското првенство? Имам две мали дечиња и да и не. Ќе го гледам. Да, да, обавезно. Па не целосно, делумно само. Да, да. Ќе го следиме. За кого ќе навивате? Па не знам, за Босна. За Босна и за Хрватска. United States of America. За Аргентина. За Хрватска. Зошто, дека се од регионот? И дека се од регионот и дека играат фудбал со срце. Една мала земја, 98 имаше бронзен медал, 2018 сребрен во финале и последното бронзен. Ќе навиваме за Шпанија. Зошто баш Шпанија? Па така, добар фудбал играат. Кој има најголеми шанси за освојување на титулата? Шпанија, Франција, Англија, Бразил. Кој мислиш дека ќе го освои медалот? Кој ќе победи? Кој ќе победи на светско првенство? Славе. Who is going to win the World Cup in soccer? Maybe Argentina. Па Франција. Аргентина ќе одбрани титулата. Шпанија. Се зависи од форма, како ќе се падне денот, меѓутоа најголеми фаворити по мене се Шпанија. Последна шанса му е на Роналдо, Португалија и Франција. А од регионот Босна или Хрватска? Па Босна, дека повеќе години имаат учествувано, повеќе за нив ќе биде. Зошто за Босна? Па не знам, од кај нас се тука. Па јас се надевам и двете репрезентации, ама Хрватска дефинитивно. Хрватска може до негде да стигне, ама нема, мислам дека голем успех да направи. Која репрезентација ќе изненади? Па нема да има изненадување, тие се тие четирите фаворити што ви ги кажав, тоа.